Најпрво им сакам да ви се заблагодарам за поддршката и соработката која имавме во овие изминати години. Денешниот излет на општината не е заслуга само на неколку луѓе, денешниот излет на општината е заслуга на сите нас. Нас, граѓаните на оваа општина, кои покажавме и докажавме дека ако општината се сака, може многу да се направи за неа. Се обврзавме да го спроведеме ветеното, да го промениме ликот на локалната политика и најголем дел од ветувањата ги реализиравме досега, како што и реализиравме проекти што не беа предвидени во програмата. Има уште многу барања од граѓаните кои треба да се реализираат, но како мала општина со мал буџет не можеме сите работи наеднаш да ги завршиме, за некои треба многу труд и време. Во голем дел од планираните проекти во 2016 година се реализирани, но сепак поради административни пречки изборите и временските услови се почнати или ќе се почнат во 2017 година и ќе бидат завршени во првите месеци од 2017 година. Во 2016 година Општина Пехчево беше едно големо градилиште и доживеа голема градежна експанзија. Во градот Пехчево се завршени реконструкцијата на старата училишна зграда, која е предвидена за потребите на дисперзираните гимназиски паралелки, завршена и втората фаза на барскиот екосистем Езерце, а во негова близина направен и авантуристички парк, составен од адреналинска патека и зип линија. Направен е таложник за вода до филтер станицата во Пехчево и направен е долго очекуваниот далековод до туристичката населба Равна река во должина од 13,5 км примарна и 4 км секундарна мрежа. Изграден е едукативен центар за заштита на природата во село Негрево, две улици со бехатон плочки во должина од 1300 метри во село Црник, пречистителна станица за отпадни води во истото село, хлоринатор за вода за пиење и нов мост во село Црник. Во село Умлена е изграден нов плоштад, во село Робово е реконструирана училишната зграда и дворното место на истата, во село Чифлик реконструирана е училишната зграда и завршена е третата фаза од канализацијата. Пристапните патишта за село Умлена и село Панчарево се подобрени. До локалитетот Света Петка изграден е пристапен асфалтен пат, обезбедени се два нови котли на пелети и нова котлара во детската градинка 7 септември. Реализиран е бизнис форумот за креирање на буџетот на општината и многу посетни проекти за подобрување на квалитетот на животот на граѓаните. Направен е и проект за сообраќајно решение на целата општина. Сите проекти ги реализиравме со голема поддршка на владата на Република Македонија, поддршка од донатори и собствен буџет и се во вредност од 84 милиони 860 илјади денари или околу 1 400 илјади евра. За 2017 година ќе ги споменам поголемите инфраструктурни проекти кои ќе надминат вредноста од 1 000 000 евра. Почнати проекти недовршени во 2016 година кои ќе се реализираат во текот на 2017 година се тротоарот на улица Истра, реконструкцијата на зградата пожарен дом и незина адаптација за да биде во функција на музеј, сала за состаноци и пензионерски дом. Почнат е проектот од меѓуграничната соработка со Република Бугарија, платформа за прекограничен фестивалски туризам на полето на традициите и културата, фолклор, кој се одржи изградба на инфоцентар на влезот во Пехчево, а проектот за асфалтирање на 8 улици, кој е доста значен за граѓаните од Пехчево, ќе почне со реализација во почетокот на 2017 година. Нови проекти за 2017 година се изградба на мост на местото викано Бамбурци, изградба на трапезаријата во детската градинка, како изградба на улица во индустријската зона Грозил. Во село Панчарево е предвидена комплетна реконструкција на задружниот дом, а во должина од 1600 метри ќе се реконструира пристапниот пат. Во село Црник предвидено е изградба на тоалети во салата и реконструкција на зафат за вода за пиење. Изградба на по две улици во село Робово и во село Умлена, предложени од граѓаните. Во село Чифлик изградба на мост како и завршување на колекторскиот систем од Пехчево до село Смомирово. Во село Негрево дворно уредување на едукативниот центар. Секако Општина Пехчево има просперитет со самиот развој на туризмот, кој треба да биде главен економски двигател во иднина. Понатаму постоечките стопански капацитети треба да обстојат како и до сега. Во перспектива ќе се отворат и два нови рудници за јаглен и бакар. Со сите овие потенцијали, Пехчево за некоја година ќе биде економски развиена општина со голема посетеност на туристи, а младите кои заминаа на печалба би требало со голема веројатност да се вратат и тоа во голем процент, затоа што својата екзистенција може да ја најдат и во своето родно место.
Со еден збор можам да кажам дека Пехчево е на добар пат и во иднина ќе има добра перспектива.